Во ова издание, светот полека застанува на нозе. Расте бројот на држави што го поздравуваат крајот на долгомесечните карантини поради COVID-19. Лично писмо од американскиот претседател Џорџ Херберт Вокер Буш како слика од македонски сликар стасала до Белата куќа во 90-тите од минатиот век. Може да достигнат до 100 децибели гласност како на косилка или пила за сечење. Звукот во Вашингтон деновива. Ќе ви кажам, останете со нас. Добро вечер од Вашингтон, го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски, јас сум Јане Боаџиевски. Во САД, во продавници без маски. Италија ги укина рестриктивните мерки во рестораните, Германија го намали нивото на ризик. Маријама Дијало има повеќе за ограничувањата, за укинувањето од COVID-19 ширум светот. Италијанците го поздравија крајот на долгомесечниот карантин на државата. За некои пиење кафе внатре во нивните омилени кафулиња беше задоволство што долго не можеа да си го дозволат. Ова е еден од многуте знаци за нов почеток. Едно кафе ви дава чувство на спокоен живот. Го пиеме ова прво кафе со задоволство. Почнуваме одново. Да се надеваме дека вака ќе биде за сите. Ни не достига овие традиции. Италија беше едно од најпогодените места во светот од пандемијата на COVID-19. Гледајќи го ова место полно по речиси 4 месеци ми причинува огромно задоволство. Италија регистрираше над 4,2 милиони заразени со COVID-19, но бројот на нови случаи почна да опаѓа како резултат на успешната кампања за вакцинирање. Во Германија, властите објавија дека ризикот од зараза со коронавирус се намалил од многу висок на висок, но предупредија дека тоа не значи пандемијата завршила. Тоа значи дека вториот и третиот бранд се надминати. Бројките се многу подобри од претходно. Сепак висок ризик значи дека и натаму постои опасност и ако не сме предпазливи, ситуацијата би можела брзо да се промени. Бројот на нови заразени неделно падна на околу 30 случаи на 100.000 жители на национално ниво. Во Израел, речиси сите рестрикции се отстранети, а веќе не се потребни ниту зелените пропусници со вакцина кои беа задолжителни за влез во јавни места. После сите затворања и карантини што ги минавме, ги отвораме сите активности. Од вкупно население од 9,3 милиони во Израел, над 5,4 милиони примиле барем една доза на вакцина. Изложбата на Зоран Костовски беше по повод одбележување на 2 јубилеја на авторот, меѓутоа има еден момент од неговото творештво поврзан со Белата куќа, за кој на малкумина им е познат. Кога се работи за творештвото, мислам дека е тоа железен јубилеј. 50 години од сликарството на академскиот сликар Зоран Костовски во Националната опера и балет. Но поводи за подсетување за неговата слика до тогашниот претседател Џорџ Херберт Вокер Буш во 1989 во времето на поранешна Југославија. Се присетува, во Скопје бил поканен да направи изложба во тогашниот Американски културен центар. Има таму едно 13 уметнички слики кои што беа таа година работени, значи нови слики беа, уште не ги имав и фотографирано сликите и беа изложени сите прекрасни слики и на директорот му се допадна една слика и баш во тој период беше избор на претседател во Америка и директорот на културниот центар реши да ми откупи една слика и да му ја поклони на претседател на Буш. Помина месец и по два и после тоа добив пошта дома, се потпишав и видов внатре благодарност од претседателот Буш и сопругата негова Барбара. Која е тематиката на сликата за претседателот Буш? Тематиката на сликата е една жена стои исправена и маж клекнат пред незе и ја гушнал околу половината. И ја гледа незе, така, една преградка меѓу двајца, меѓу маж и жена.
Таа е темата, најверојатно затоа и сликата и се допаднала на сопругата на Барбара. Денес вели повеќе твори откако кога бил во работен однос во Македонската опера и балет како сценограф, повеќе од 4 децении. Ние уметниците секогаш, поготово например еве во моите 50 години творештво, имаме фази, разни фази на творештво, да кажеме каде што ќе те инспирираат некои работи. Например, инспирација може да ти биде жената како да ти кажам, како убаво битие. Мотивот за уметникот е неисцрпна работа. Ја стално имам некои мотиви. Дали е тоа мртва природа, дали е абстракција, дали е пейзаж, дали е нешто од македонскиот фолклор. Така боите на Македонија, црвено, злато, жолто, црно и тие, знаеш, сиви бои, така, од везовите, од носиите, од... Имате ли своја муза? Имам, еве, ти викам, имам своја муза која што ете така те инспирира да твориш. Мислам, јас се случува да творам навечер да станам во 2 сат да сликам. Значи, времето за уметникот не е одредено да кажеме да савајле мораш да станеш, да доручкуваш кафе па да седнеш да сликаш. Не. Се случува во 2 сат, во 3, во 4 сат савајле станувам и сликам. Тоа е период кога сите спијат. Веројатно, како што вели првиот и единствен македонски сликар, чие дело се наоѓа во Белата куќа, скромно открива, не сакал да го експонира во јавноста, долго време го чува во себе како инспирација, но и драг спомен врзан со американскиот претседател Буш. За крај на News Flash, милиарди инсекти цикади се појавуваат на источното крајбрежје во САД секој 17 години. Особено се гласни и видливи во соседствата во главниот град Вашингтон. Погледнете. Еве една цикада овде. Се плашиш? Не се плашам. Не се опасни. Гледа право во тебе. Џон Кели е колумнист за весникот Вашингтон Пост. Со децении тој проучувал и пишувал за инсектите познати како цикади. Фасциниран сум од тоа како цикадата го прави она што го прави. Чудниот живот што го води. Живее под земја 17 години и некако знае кога да се појави. И не само една цикада, туку милиарди и милиарди цикади ја добиваат пораката истовремено и почнуваат да ползат, и тоа е нешто како научна фантастика. Тие прво имаат една форма, ползат по дрвата и се претвараат во друга форма. Излегуваат од лушпите како во филмовите за вонземјани, а потоа летаат. На истокот од САД се појавија милиарди цикади по 17 години поминати под земја. Звукот на мажјаците за парење е заглушувачки. Може да достигне до 100 децибели, гласност како на косилка или пила за сечење. Кели е толку сигурен што неговите колеги ги поттикна да го споделуваат неговиот напис за цикадите, што ги повика читателите на надпревар за пишување поезија за нив. Овие песни постојано доаѓаат исто како и цикадите, бесконечно. Еве една интересна. Мојата цел во животот беше да се парам. Пеев да привлечам женка. Соседството ме мрази заради песната. И дојде верверичката и ме изеде. Мислам дека најдобрите песни ќе бидат смешни и ќе бидат мудри. Се надевам на песни што ќе го опишат овој необичен живот. Може би нешто можеме да научиме од цикадите, дека треба да го живееме својот живот во целост за тоа краткото време што сме на планетава. Стотици се пријавија на поетскиот надпревар што Кели го смисли. Наградата за најдобрата поетска творба ќе биде печатење во Вашингтон Пост, што е соодветна почит кон ова уникатно суштество, кое ќе се пари и ќе умре за неколку недели. Тука е крајот на ова издание на News Flash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. За најнови информации појдете на glasnaamerika.com, следете не преку социјалните медиуми. Пријатна вечер, се гледаме.